Во новата сезона 2025-2026 на Втората футсал лига ќе се натпреваруваат 11 екипи. Познат изгледот на Втората футсал лига, во истата ќе се натпреваруваат Овче Поле од Свети Николе, екипата на Кратово, Конзули, Партизан Југ, Каршијака, Кардак, УСЕ Универзити, ССК Скопје, екипите кои лани испаднаа од Првата лига, тоа се Железарец и Црна Река, како и новолијата Фудбал Старс од Кочани. Во однос на ланската сезона, нема да се натпреварува Корап од Дебар, Победа од Прилеп, како и екипата на Инхалон од Струга, а минатата сезона се натпреваруваа 13 екипи. Футсалот се враќа во Кочани, па со тоа овој град ќе биде застапен на футсал картата на Македонија преку новиот клуб Фудбал Старс. Во секое коло ќе има по една слободна екипа, бидејќи се натпреваруваат непарен број на екипи. Според ждребот во првото коло, Овче Поле во Свети Николе ќе го пречека тимот на Конзули од Битола. Ланскиот прволигаш Црна Река во Кавадарци ќе го пречека составот на Каршијака, а пак во Тетово ќе се соочат СЕ Универзитет со Кратово. Ланскиот прволигаш Железарец ќе биде домаќин на Фудбал Старс од Кочани, а пак Партизан Југ во Брвеница ќе игра со Кардаку. Во рамки на првото коло слободна ќе биде екипата на ССК Скопје.